Компанијата избрана, но работата не е завршена. Доколку има само една жалба на тендерот за набавка на биометриски апарати, на АСН нема да се гласа со отпечаток од прст. Роковите се тесни, а постапките долги. Најдобра понуда на тендерот имала германската компанија Dermalog и таа ќе треба да ја обезбеди техничката опрема за спроведување на изборите. Но на повикот се пријавиле 4 компании кои сега имаат рок за жалби. Се вршеше евалуација и спрема тоа што го видов во извештајот од комисијата, таа компанија ги исполнила условите, односно била најдобра, дала најдобра понуда, имала најдобар апарат и така натаму, така што поради тоа предлогот го прифатив како веродостоен. Сега трае рокот на постапката, односно рокот за жалба, која е рокот е 10 дена, по завршувањето на тој рок ќе продолжува постапката. Се надевам дека ќе заврши и тоа како што треба, бидејќи тоа не е во наша надлежност и дека сме еден чекор поблиску до остварување на нашето мото «Еден глас, а еден глас». Прашан какви се гаранциите дека податоците на граѓаните нема да бидат злоупотребени, Даштевски нагласи дека тие се предвидени во самиот тендер. Податоците ќе се несат останат на МВР и после ќе се вратат назад. Така што не може да бидат злоупотребени, бидејќи ние не купуваме компанија, купуваме опрема. Така што опремата е во наша собственост. Тесен и рокот за достава и обуки, доколку се биде во ред, опремата се очекува да стигне дури кон крајот на септември. Прво ќе стигнат 200 апарати со кои ќе се врши обука на членовите на избирачките одбори, а потоа остатокот. Системот нема да биде поврзан со базата на МВР. Апаратите ќе се полнат предходно само со податоци за гласачите од гласачкото место на кое ќе се наоѓаат. Доколку гласачот веќе гласал предходно, апаратот ќе сигнализира црвено, доколку е дојден на погрешно гласачко место ќе сигнализира жолто. А зеленото ќе значи дека е се во ред. При дистрибуцијата на денот на изборите, апаратите ќе имаат третман на доверлив материјал. Со цел да не падне системот на дик на денот на изборите, како што беше случај лани, Даштевски тврди дека се преземени повеќе мерки. Избирачкиот список се ажурира на дневна база и очекува се да биде во ред.